Очекувам дека огромно мнозинство од граѓаните кои гласа го избрале европскиот пат за Македонија. За неколку часа ќе почекаме и ќе видиме кој е резултатот од гласањето. Сега, гласот на граѓаните, волјата на оние кои гласа на овој консултативен референдум треба да се претвори во политичка активност во законодавниот дом. Очекувам пратениците на ВМРО-ДПМН да ја почитуваат демократската одлука на мнозинството од граѓани кои гласале, во спротивно нема друго. Ќе треба да употребиме другата демократска алатка, а тоа значи предвремени парламентарни избори веднаш. Победа на млади за Македонија и твитерашите!